и се извинам, пошто одземам време ја како координатор на опозицијата на 33 пратенички прашања. Ве разбирам, претседатели, знам дека деловнички имам однос. Ама пратеник од власта за управна постапка која што може да ја реши, бидејќи е пратеник од власта, министри имаат во влада. Соработува со таа влада, да си праша таму директно во министерството. Ние имаме 120 прашања одговорени. Еве пак хипотетички ќе поставам прашање. 5000 легализации на дивоградби има во Штип. Да ги поднесам сите една по една, па да дискутираме за секоја до каде, управна постапка е. Има закони, има надлежности, има услови кои што треба да се исполнат. А јас за последните пратенички прашања, јас ќе поставам пратеничко прашање до министерот за внатрешни работи, да прашам колку од ова е завршено работа, а ќе ви кажам и во сати колку сте потрошиле од времето потребно за дискусија на реални теми и актуелни теми кои што ги бараат граѓаните. Инаку да, во право сте, деловнички е во ред, меѓутоа малку треба да внимаваме и за односот кој што го имаме сите меѓу себе. Благодарам.